Пред 25 години ХИВ инфекцијата значеше сигурна смрт. Тешка, отфрлени од семејството и од општеството. Мала група на студенти по медицина со многу амбиција, љубов, сила и истрајност тргнаа да го менуваат општеството. Денес, луѓето со ХИВ имаат терапија преку државните програми, а од 2018-тата државата ги поддржува граѓанските организации во превенцијата на ХИВ. Првите врснички едукатори беа студенти по медицина. Денес, сеопфатното сексуално образование е дел од концепцијата во основното образование. Над 2000 млади ги поминаа сите седум модули, а 6300 беа опфатени со основни едукации. Хера млади се залагаат за демократски процеси и се регионално вмрежани со младите од регионот. Секси Маало растеше со секоја нова генерација, од печатен буклет, преку радио емисија, се до денешниот подкаст. Во 2009 година ги исполнивме стандардите за членство и станавме полноправна членка во Меѓународната федерација за планирано родителство. Членството во IPPF ни овозможи да создадеме професионални стандарди за работа и да обезбедуваме висококвалитетни услуги за младите и ранливите заедници од сексуалното и репродуктивното здравје. Станавме дел од семејството на IPPF во над повеќе од 150 земји во светот. Од 2005 година па наваму, основавме девет центри за здравствени, социјални и психолошки услуги. Денес, над 6000 луѓе годишно добиваат услуги, со што Хера е најголем давател на вакви услуги во граѓанскиот сектор. Сите центри се институционализирани и финансиски одржливи. Во 2013 се спротивставивме на рестриктивниот закон за абортус. По шест години упорна борба се донесе закон кој го гарантира правото на безбеден прекин на бременост. Денес има 211 обучени гинеколози, медикаментозниот абортус е достапен, а жените имаат загарантирана репродуктивна слобода. Хера верува дека заедниците со кои работи треба да се зајакнат и самостојно и во партнерство да ги водат процесите за остварување на човековите права. Затоа ги основавме Егал, Заедно посилни, иницијатива за правата на жените од Шуто Оризари. Родовата еднаквост и трансформативни програми се во срцето на сѐ што правиме. Веќе 25 години Хера стои на првата линија за човековите права, сексуалното и репродуктивно здравје и родовата еднаквост. Во овие две и пол децении поддржавме, советувавме и овозможивме илјадници луѓе да ги остварат своите права, своите гласови и својата слобода. Покажавме дека кога заедниците се обединети, промената не е само можна, таа е неизбежна. Ти благодариме што си дел од ова патување. Ти и јас во еден глас.